Паралелно со националното угнетување, грчката држава спроведуваше активна политика на асимилација преку нејзината културно-политичка надградба, училишта, цркви, војска и друго. Поради притисокот на меѓународната прогресивна јавност и на Друштвото на народите, Грчкото министерство за просвета задолжи една комисија составена од Папа Захарију, Сајачи и Лазару да изработи буквар за македонските деца. Овој буквар, наречен Абецедар, беше готов во септември 1925 година и е печатен со латинска азбука на македонски јазик, леринско-битолски дијалект. И покрај фактот што Абецедарот не стигна во рацете на македонските деца, сепак неговото публикување представува официјално признавање на нацијата и јазикот. Политиката на геноцид во однос на македонската нација беше поддржана од сите грчки политички партии со исклучок на Комунистичката партија на Грција. Таа под влијание на македонската историска реалност во 1931 година ја отфрли теоријата дека македонскиот народ е создаден од грци, срби и бугари и ја призна македонската нација. Таа констатира дека македонската нација не е ниту бугарска, ниту српска, ниту грчка, туку само македонска. Признавањето на македонската нација ја принуди Комунистичката партија на Грција да го дозволи формирањето на внатрешната македонска револуционерна организација Обединета во егејскиот дел на Македонија врз македонска национална основа. Појавата на внатрешната македонска револуционерна организација Обединета во егејскиот дел на Македонија е примена со големо воодушевување, како резултат на што се формираа 17 организации со вкупно 900 членови. Од ваквата принципиелна политика, Комунистичката партија на Грција започна постепено да се оддалечува и ја прифати политиката на грчката држава во однос на македонското национално прашање.